кој баба ми не се импресионираше нешто што ја сум се вработил у полиција. Ја што направив? Викам, морам да влезам дома, ој не ме пушта дома. И што направив ја? Отидов во армија. У армија е супер, све мужи, тоа сите униформи исто. А и пошто ја многу сакам да работам со мужи униформи, нели, многу брзо напредував и набрзо станав аѓутант на еден наш познат македонски генерал. И мојата прва голема задача беше НАТО самитот во Букурешт. Идеме тамо во Букурешт, тоа генералската сала, влегувам внатре, све генерали околу тебе. И ми доаѓа еден така височок плав со плави брчиња, ми пружа рука и ми се представува и вика Удо Педерсен, down Denmark. Ја викам, леле, Удо, шубаво име имаш. А он онака се разгали на тоа, се подмоче на комплиментот и вика, ние вас ве сакаме во НАТО, вие треба да ни влезите, само прво треба тепате Iraqi people. Викам, ако треба ќе тепаме и марсовци само да ми влеземе. Ја така очијукам со овој Педерсен генералов и у тој момент у муабетов ни упаѓа овој грчкиов генерал Марсимудис, уништувач на забави еден. И му вика на овој генералов, му вика, охи, my friend Педерсен, охи, фирам ноти НАТО, охи, шобе, му викам, охи, да те изгори свињо дебела. И на тоа овој многу се изнервира и почна да вика, охи, фирам и НАТО, Скопјано малака, охи, Америка is not leader today leader is Greece, ние Греко ставис на Скопјано вето, фирам ноти НАТО. Викам, ако вие Греко стурис на Скопјано вето, тогаш да даде Господ, овој ни за гриз да немате. И тогаш му фрлив клетва, и он не знаеше дека клетва фрлена од педер брзо фаќа, и така и беше. Така и беше. Они нас ни ставија вето, и сега ни за гриз немаат. Ама мене многу ме зачуде. Зошто? На тој генералот Марсимудис цело време многу имаше поддршка и добиваше помош од овој францускиот генерал Турими Салама. Мислам, зошто овој го поддржуваше ако се земе во предвид дека францускиот и македонскиот јазик се исти? Еве, например, французите за двор викаат ла кур, а ние викаме курмие двормие. Ама тоа што бевме на самит, не значи дека останавме сами. Покрај оној генералот Педерсен, со нас беше и овој турскиот генерал со босанско потекло Ашим Суџуклија. Он пред да стане генерал работел во босански гей хотлайн. Еднаш кога бев во неговата соба хотелска, он мене ми демонстрираше како го правел тоа. Дрпај ме, засу. Масне руки, то ми ради, опколи ми муда уснама, уđi u me ko u životinju, torpediraј ми гусцу, 2 двојчице, 3 тројчице, 5, 8, ухал sam se popalio, baš sam se popalio. Например, тој генералот Суџуклија, Ашим, беше многу романтичен тип. Еднаш така јадевме гравче и после тоа седнавме во када со топла вода и не знам како се случи, јас прднав, а замислете, он се наведна да ми ги љуби меурчињата. Ама ја мислам дека дури и да станев маршал, тоа ќе беше џабе што се однесува до татко ми. Мислам, он меѓу време го сменил мислењето и пак не сакаше да ме пушти дома. Вика, ајде, ова денес не е војска, ова е све педерана, денес вистинските мужити се у политика. Ја шо направи? Викам, ако си у политика, добро, тато, тогаш одам у политика. Ама не знаев на која страна да тргнам, дали на лева, дали на десна. И станувам така еден ден, застанувам гол пред огледало и почнав. Прво со лева, па со десна, со лева, па со десна, па со лева, за да видам дали поише припаѓам на левицата или на десницата. Али ја пак не можев да се одлучам затоа што со двете раце добро ми идеше. Најпосле мислам, нели политиката е курва, ја педер, нема да се разбираме.
А башка разбрав дека у политикава меѓу нашите политичари има многу хомофоби. И сватив дека нивната хомофобија е многу тесно поврзана со патриотизмот. Еве, например, кога на еден наш политичар хомофоб му рекоа дека некој рекол дека во Македонија има многу педери, рикнал: "Кој е бе тој што рекол така да го ебам у гс?" Како бе хомофоб да го ебам у гс? А не иде тоа. Иако да ви кажам дека многу педерски работи се прават во политиката и во владата. Само педерските работи што се прават во владата ги викаат реформи. Еве, например, кога прават педерски работи у образованието, ги викаат реформи у образованието. Болонјски систем. Курот на магарето. Стануваат доктори на науки на 22 години, а имаат мозок у глава колку да не серат дома на тепих. Абе, каков е тој доктор на науки бе на 22 години бе? Па они уште азбуката не ја знаат до крај. Стигнале некаде до буквата Г. А знаете вие какви беа докторите на науки пред 40 години? Абе, кој ќе го видиш побелен у тоа косата со тоа теглите на очи, не знаеш дали е космонаут или квиско. Абе, тие доктори на науки имаа енциклопедиско знаење. Денешните доктори на науки се неуки. Изгледаат како да излегле од Fashion TV. Слика има, то нема. Ете, тоа е резултатот од педерските, од реформите во образованието.